Псалм 67 според православниот превод, а Псалм 68 според останатите преводи. Нека се крене Бог и да се распрснат непријателите негови. Нека се разбегаат пред лицето негово оние што го мразат. Како што димот исчезнува, така да исчезнат. Како што восокот се топи од оган, така да загинат грешниците од лицето Божјо. А праведните да се развеселат, да се зарадуваат пред Бога и ќе го прославуваат во радоста. Пејте му на Бога, пејте му на неговото име, направете му пат на оној кој се движи по небото. Името му е Господ и радувајте се пред него. Татко на сираците и заштитник на вдовиците. Тој е Бог во своето свето место. Бог им дава домови на напуштените, ги ослободува од окови затворениците, а непокорните остануваат да живеат во пеколна пустина. Боже, кога ти излегуваше пред твојот народ, кога чекореше по пустината, земјата се тресеше и небесата истураа дожд пред Бога, Бог на Синај, пред Бог, Бог Израилев. Изобилен дожд изли ти, Боже, врз твоето наследство, и кога тоа изнемоштуваше, ти го подкрепуваше. Стадата твои живеат на неа, во својата добрина, Боже, ти се погрижи за сиромасите. Господ дава наредба. Голема е придружбата на известителите. Цареви на армии бегаат ли бегаат, а жените по домовите пленот го делат. Додека вие почивавте меѓу стадата, крилјата на гулабицата заблеска во сребро, а незините пердови со злато. Кога се моќниот ги разбиваше царевите, снег паѓаше над Селмон. Горо моќна, горо башанска, горо со бројни врвови, горо башанска. Зошто гледаш завидливо, горо со бројни врвови, кон гората што Бог ја посака за свое пребивалиште, каде што Господ ќе престојува довека. Божите коли се безброј, на илјади, Господ на Синај доаѓа во светилиштето. Ти се возвиси високо, плен, прими дарови од луѓето, дури и од противниците на Божјото пребивалиште таму. Нека е благословен Бог кој не носи од ден во ден. Бог нашето спасение. Нашиот Бог е Бог кој спасува, во власта на Господ избавувањето од смртта. Но Бог ќе им ги скрши главите на непријателите своји и влакнестото теме на оние што остануваат во своите гревови. Господ рече, од Башан ќе ги вратам, ќе ги извлечам од морските длабочини, за да ти се натопи ногата твоја и јазикот на твоите кучиња во крвта на непријателите. Го видов твоето величествено доаѓање, Боже, доаѓањето на мојот Бог и цар во светилиштето. Напред одеа пеачите, а на крајот свирачите, а во средината девојки со тимпани. Во собранијата благословувајте го Бога, Господ, вие што сте од семето Израилево. Таму беше Винјамин, најмладиот, кнезовите Јудини со своите чети, кнезовите Заволонови, кнезовите Нефталимови. Погажи ја, Боже, силата Твоја, снагата Твоја, Боже, како што правеше со нас во минатото. Поради Твојот храм во Ерусалим, царевите ќе ти принесуваат дарови. Скроти ги зверовите во мучуриштата, воловите со телињата на народите. Згази ги под нозете оние кои се лакомат по почести. Растури ги народите кои уживаат во војна. Нека се донесе бронза од Египет. Етиопија брзо нека подаде раце кон Бога. Царства земни, пејте му на Бога, славете го Господа, кој се вози на небо, на небесата исконски. И ете, тој го испраќа својот глас, својот силен глас. Подајте му слава на Бога. Над Израел е неговото велелепие, а силата негова на облаците. Чудесен си ти, Боже, во светоста своја, Бог Израилев.
тој ќе му даде сила и крепост на својот народ. Нека е благословен Бог,